Da li najblizog sinonim za ovo zbore čovekoljubijeto, kako jedinstven način za pobeda na dobroto nad zloto, na širokog radosta nad alčnosta, za nadminuvanje na zagubata, za zamena na nepravdata so pravdinata, na nejednakvosta so poravnopraven svet? Filantropijata li je ta koja tagata ja pretvora vo ljubov, a ne srekjata vo srekja? Ako je taka, da li filantropite možat da go spasat ovoj svet? Kako se rađa filantropot i što nosi toj vo dušata? Mnogu prašanja, koji nemu ni pagjale na pamet na mladiot vančoći fliganec koji ne znajeki ništo za filantropijata pred poveke od 6 deceniji, svojot pat, kako humanist, go započnal vo radovišкото rodno Rakliš, od kade sekogaš ja crpi energijata što go vodi napred vo životot. Se sećam točno pred poveke od 5,5 decenije, pa и 6, како мало 4-5 години дишно дете, дека на оваа место имаше една убава селска домакинска македонска фурна. Мајка ми печеше 16 леба за недела дена. Двата леба ги издвојуваше за моите благочестиви комши, соседи, како добар македонски леб. Тоа го исто праве и нашите соседи и од тогаш знам што значи хуманоста, помошта на луѓето. Веројатно тоа ми е вродено во генот како мало дете да се помагат луѓето како што мене општествената заедница ме помага како основец, средошколец, студент. Едногласно заклучка да сте ви успешно одбранили своја дисертација, да сте стекли назив доктора геолошки наука и наравно права Не можам да ми се избрише од мојата меморија најтрогателната приказна на мојот благочестив родител, татко Илија и мајка Вангија, и благочестивите комши со селани од Раклиш и Радовиш, кога татко ми Илија ја земал како беганка Вангија од соседното село Радичево да му биде животна сопатничка, немал мојот татко пари да направи свадба. Но хуманите луѓе кои го обкружувале во Раклиш, кумот од семејството Дончеви му го донесел виното и ракијата, кој било многу прочувано вино и ракија во Раклиш. Старосватот или старејкото, како што го ние велевме тогаш, Трајчо, ја платил музиката и образот на младо момче, младоженец, пред соседите, соселаните и пред неговите, што ја земал Вангија, го осветил и направил најсветла, најубава, највесела свадба. Значи, не е битно дали имаш или немаш, кога ние денеска се надпреваруваме кој подобра свадба да направи, кој што да направи некој долго голем ритуал. Ритуалот православен, христијански, што го направили на свадбата, музиката, виното, ракијата и музиката се основен темел на ова семејство што се родило, седмочлено семејство, покрај оваа огниште да се направи свадба. Од таа свадба излегуваат 5 прекрасни деца, еден брат, 3 сестри и едно 15 внуци и правнуци. Стеблото само се шири, крошната се шири. Дали некогаш имаш или немаш, битно е да имаш дух, да имаш душа, да имаш тело, а тоа е најголемата религија за мене и во мојот дом и во моето поранешно и сегашно семејство. Тоа е универзалната религија, а тоа е да бидеш што по-човечен, да не кажам човечен да бидеш. Тогаш имало душа, имало срце, имало љубов, имало се. Таму, на скромното раклишко семено огниште, пеплосан од огромната несреќа што го снашла поради украдените пари, да не може да си купи матурско одело, младото момче, Панчо Чифлиганец,
Од мртвите го издигнуваат скромните филантропи со големо срце, неговите родители, сестрата и зетот, кои од она малку што го имале, му дале пари и тој да биде матурант, облечен во нов костум, како и другите. Тогаш Ванчо се заколнал. Ако некогаш имам, ќе му помагам секому кому нешто му е неправедно одземено, од судбината или животот. И така би. Тие што на филантропот Чифлиганец му помогнале да стане човек, доктор на науки, градител, избраник на народот, татко и директор, од него катадневно добиваат поддршка, за некого скромна, но потребна, за други голема помош, оваа капиларна филантропија давана капка по капка без мислење и без есап, спонтано, со душа и од срце, во текот на изминатите 16 години, се претворила во помош од над 3,5 милиони евра. Филантропијата на професор доктор Ванчо Чифлиганец е разлеана надолго и на широко. Како непрегледно море од добрина и желба да им се помогне на другите да бидат подобри и посрекни луѓе. Вработените постојано да се едуцираат и да напредуваат, младите со стипендии да се образоваат, талентираните спортисти да нижат светски успеси, научниците да истражуваат, надарените за пишување да објавуваат, сиромашните да се нахранат и облечат, бездомните погодени од несреќа да се вдомат, децата да играат и да се радуваат, а болните да се лекуваат. Сите поврзани со една заедничка мисла за поубав, похуман, посреќен свет и посветла иднина. После толку години, изодени брзо, енергично и со постојан немир кој тапнеше во моите гради и секогаш ме водеше напред, се прашувам, што треба да ни биде прозорец во животот? Материјалното кој секојдневно сите трчеме по него или духовното како сенка трче по нас, барајќи да бидеме почовечни? Мојата порака до младите и до сите генерации од оваа место е да се надпреваруваме во правење на добрина, затоа што тоа е највисокиот морален човечки чин. После толку години изодени брзо, енергично и со постојан немир кој татне во моите гради и секогаш ме води напред, се прашувам, што треба да ни биде прозорец во животот? Материјалното по кое трчаме секојдневно, или духовното кое како сенка трча по нас секојдневно, барајќи да бидеме човечни? Мојата порака до младите и до сите генерации од ова место е: надпреварувајте се во правење добрина, затоа што тоа е највисокиот морален човечки чин. И така, со еден од нашите современи филантропи, професор доктор Ванчо Чифлиганец, скромната македонска филантропија се искачи на достојно место за споредба со светската филантропија. За филантропијата на Чифлиганец ќе продолжат да зборуваат безброј мали и големи дела, 5 интернационални награди и повеќе од 30 национални признанија. А најмногу од се, благодарните срца на луѓето, кои со неговата искрена поддршка станале почовечни луѓе.